Денес во Службен весник и во неколку печатени медиуми е објавена одлуката за избор на нов состав во Државната изборна комисија. Мандатот на актуелниот состав на ДИК истекува во 2012 година. Актуелните членови очекуваат да бидат реизбрани, а од владеачката ВМРО-ДПМНЕ и од опозицијската СДСМ нема информации за тоа кои лица би биле дел од новиот состав на ДИК. Инаку, за претседател и член на ДИК може да биде избрано лице државјанин на Република Македонија, со постојано место на живеење во земјата, да е дипломиран правник со најмалку 8 години работно искуство и да не е член на орган на политичка партија. По објавувањето на одлуката, Парламентарната комисија за прашања на изборите и именувањата подготвува предлог листа од пријавените кандидати и ја доставува до Собранието. Од кандидатите на предлог листата, политичките партии во опозиција предлагаат претседател и двајца членови на ДИК, а партиите на власт предлагаат потпретседател и тројца членови на ДИК. Претседателот, потпретседателот и членовите на комисијата ги избира Собранието со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Согласно изборниот законик, претседателот, потпретседателот и членовите на ДИК функцијата ја вршат професионално со право на повторен избор. Иако целиот состав има мандат од 4 години, според законот, по избори следува нова процедура за избор на членови на комисијата.